Почитувани гледачи, добре дойдовте. Јас сум Душан Кузевски, министер за туги гајлина при Министерството за туги гајлина кое дејствува на територија на град Битола. Ние решивме да го формираме ова министерство како би помогнале со низа проекти да се подобри секојдневниот живот во нашиот град. Имено, за прв проект го одбравме проектот Не биди селјак. Затоа што сметаме дека во последниве неколку години енормно е зголемена стапката на селјачко понашање на територијата на нашиот омилен град Битола. Е сега, многу од вас ќе се запрашаат и ќе ме прашаат лично, може би, што значи селјачко понашање да дефинираме за да нема некои забуни. Е па тоа ќе го направиме по кратката пауза. Под А. Шлајфовање на гумите на новиот Пасат или Ауди, може и БМВ, Мерцедес, не знам што купвате во последно време, на преминот кај Епинал или на Камен мост, кај шо има најмногу дечина. Тоа е претежно во летниот период, кога имаме и висока фреквенција на луѓе. Бев сведок на многу такви случаеви и воопшто не е тоа добро. Под Б. Значи, застанување со колите и дофрлување по чупината што врват по улица. Значи, 21 век сме. Со пари се купва. Не може уште со овие постапки да барате сексни зграда. Ако веќе до толку ви е дојдено, кај император онде седат неколку девојчиња, меѓу кои Рафаела е најистакната како најубава и најчиста, така сум слушал. Така да мислам не е проблем, ова треба да се исфрли од употреба, затоа што ние сме најградскиот град, вакви работи не смееме да си дозволиме. Под В. Ркање, шмркање, плюкање по улици, поготово па по широк сокак. Како и користење на свирка или некултурно довикување на некој од вашите познаници по улици, од типот ела бе, ало, мислам, тоа е веќе, мислам, срамота невидена. А, го имаме премногу често. Под Г. Ова мене најмногу ми смета. Фрлање на се шо ви смета во колата од џам. Значи, најчесто, тоа се пикавци, кутија од цигари, недојаден бурек, лисија од кочани, јаве сега летово имаше, значи, многу такви случаеви, тврдото лепче од пица, она шо не го дојадваме никогаш, салфети со мрсули и така натаму. Мислам, тоа е срамота невидена и немаме ни толку ѓубреджи ни зграда што можат нонстоп да чистат по нас. Така да и јас еве се ставам во истата маса, мислам, да не се сватиме погрешно. Е, сега, пошто кажавме доволно примери, мислам дека ви е јасно од прилика за што станува збор. Како што носи редот, треба да имаме јавна расправа за овој проект кој што сакаме да го донесиме, а бидејќи ние како Министерство за туги гајлина сами се финансираме, немаме помош ни од УСАИД, ни од СОРОС, ете, то ќе биде преку телефонски јавувања, вие граѓаните ќе се јавувате, секако повикот ќе биде на ваш трошок, за да го кажете вашето мислење. Е, така, стартоваме веднаш по кратката пауза. Добре дојдовте назад, почитувани гледачи, одиме со првото јавување за денес. Ало? Добар ден, повелете во програма сте. Повелете граѓанину со вашето мислење. Што да слушниш ти, бе, опинок ни заеден? На кој бе ти селят? Ја скричам гумика и ќе стигнаме, шо ми можеш ти. Ете, некој се пронајде него Бендиса. Одиме со наредното јавување број 2, се надевам дека имаме по-добра конверзација. Добар ден на сите! Нека сонцето Александрово не згрее сите македонци и никој друг! Само нас! Нека скапат другите, нека испоцакат во темнина, темнината на занданите! Оре, не остана здрав човек бе овде во државата. Леле, шо крај на вака. Ајде, одиме со третото јавување. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете со вашето мислење. Министре, вака сега значи да ви кажам. Затоа дека уште ни свират од колите по нас, значи по женските, ние како убави женски вака, кои се движиме по улица, го прават. Свират, шушка, шо не, прават, ни со погрезни зборови, некогаш ни се обраќаат, не сам да. Ама само тоа знаат да прават. Овие дркачи себе. Абе, берат материјал по улици и дома се мркат работа. Па,
Мислам, благодарам почитувана господице, вие исто така, ако сакате можете во, во режија да оставите ваши податоци, па можеме есте да пробаме како Министерство за туѓи гајлина да поработиме на тоа да ги оствариме тие ваши неостварени желби и барања. Ви благодарам во секој случај на јавувањето. Одиме да видиме со следното јавување. Ало, министре! Ако ќе правиме море дрва, не мајме никако да најме. Би ми водовал ни количини ќе имаше, не е убавака. Ем не мајме да најме, ем по килне која цена ќе коштава после. Господине, ве молам, ако сакате да се држите до денешната тема, мислам ова е скрос надвор од друга тема, може друг пат. Да ми се држиш ти! Ете така, спроведовме одлична јавна расправа, мислам дека сите се возбудени за овој проект што ќе треба да го донесиме. Можеме да заклучиме исто така дека е добре дојден проектот и дека народот трезвено размислува. Значи, воопшто не е излапен. Нема шанси. Мислам, ова беше одлична јавна расправа. Така да одиме сега со кратка пауза и на крајот да се одјавиме. Почитувани гледачи, сограѓани, добре дојдовте назад. Пред да ја одјавам оваа емисија, би сакал да го замолам дечкото од техника да ми тури една кисела вода, оти ја испив ова обична, не ми прави ми урчина во стомакот. Благодарам. Значи вака, проектот Не биди селјак е од едукативен карактер, а тоа подразбира мобилизација на нашите вработени, непартиски вработени секако, како и на сите граѓани кои што доброволно, значи по своја воља, ќе дојдат, ќе се заложат да ни поможат, со тоа што ќе ги опремиме со наградни купони од нашите пријатели, по принципот награди го селјакот за да му текни што треба да прави, и ќе ги пуштиме на локациите каде што најчесто имаме појава на овие селјачки понашања, селјачко девијантно однесување. И се надеваме дека со мил и фин тон ќе успеат колку толку да ги сузбијат тие такви појави. Главната награда, значи по X време, главната награда ќе биде патување во земјата не дојдија, од каде што се надеваме дека никош нема се вратат, тие некои си, како и две влезници за овогодинешното финале на Гранд Звездите. Мислам дека ова е огромен мотив за многу луѓе да ги сменат своите однесувања и да добијате вакви убави награди. Може да има и две парчи на пица од кешветскиот, може, мислам, се е можно. Ќе видиме тоа накнадно. И исто така, би сакал да нагласам, дека ефектите од овој проект, нормално, мора да помини време, ги очекуваме минимум по 6 месеци, со што ќе спроведиме мерење на истите, дали тие имаат некаков ефект за што се заложивме ние. Исто така, би сакал да нагласам, дека вие, мои сограѓани, сте многу битни во сите овие проекти кои што ќе следат накнадно, може да учествувате со ваши предлози, со тоа што ќе ни пишите на нашиот мејл, официјален мејл, mtg@hotmail.com. Значи, ве поздравувам до следниот пат и до следниот проект на Министерството за туѓи гајлина. Пријатно!